признавањето на уставното име од Сјединетите Американски држави. Што за некој е добро, за некој е вела дека ги разбуди грците, што е... Ја немам никаква дилема. Дека... Тоа е добро? Не, јас немам никаква дилема дека тоа нас не искомплицира ситуацијата. Повеќе од колку што ни помогна. Тогаш се вклучи алармот и тогаш тие ги направија тие фамозни црвени линии. Пред тоа немаше црвени линии. Поспокојни беа. Па кога ќе го издигнете едно прашање на ниво на црвена линија... Што може како мечкина услуга да се... Они се осетија дека ја губат контролата над спорот, затоа што не е се едно Джордж Буш да ве признае Соединетите држави, да ви го признае уставното име. Веднаш имаш иницијативи дека Канада ќе следи, Полска, Британија, дури имаше декларации во парламентите. И за нас тоа ни годеше. Морам да признам дека као да се добива битката. Меѓутоа имаш еден човек што секогаш не предупредуваше. Се викаше Метју Нимиц. За името. Сум правил многу интервјуа. Едни вика двака, едни онак. Споменавме, времето работи за нас, испадна дека не работи за нас. Дали се преговори? Дали разговори? Вие и за Меѓународниот суд на правдата имате и за тоа. Тоа ни помогна, ни одмогна, ние крена малку самодовербата, а после тоа не спушти. Тоа... Сите тие работи која ќе земете од аспект на тие 17 години. Кога бил најсериозен моментот да се реши ова, може би по-добро до ова што е денеска, или сите избегнувале, по тепи го ставале наши председатели во тој период проблемот со името? Затоа што јас сум во тие интервју, например, Глигоров, не го сметаш за преговори, туку за разговори. Тоа е ставање под тепих или ставање на главата, како одно што става во... Кој е вашето искуство и вашиот став? Можеш ли по-добро? Јас не случайно преска кажав... Имате неколку пати споменати. Има еден човек, се вика Метју Нимиц, кој нас бил на многу средби со него. Кроток, така. Секогаш реален човек. Значи, не избогнуваше, не... Човек што е во допир со реалноста. И он секогаш не предупредуваш. Во меѓународното општество тоа што е денес, утре го нема. Денеска се вака поставени коцките, утре ќе бидат разместени, па не знаеме како ќе бидат наместени. Времето не работи за вас. Он секогаш не предупредуваш. Значи нема средба на која... Уште од Трајковски цело време, континуитет е тоа. Времето не работи за нас.